Според православниот календар, во вторник, 24 мај, се одбележува празникот на сесловенските просветители и учители, светите браќа Кирил и Методи. По тој повод од Брегалничката епархија дознаваме дека во понеделник на 23 мај, со почеток во 17 часот, во соборниот храм Свети Никола во Штип ќе биде отслужена празнична архиерејска вечерна богослужба, на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички, господин Иларион. По богослужбата ќе следува свечена духовна академија која ќе се одржи во амфитеатарот пред Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев со почеток во 18 часот. Академијата ќе биде збогатена со настап на учениците од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов. Следниот ден, со почеток во 8 часот, во соборниот храм Свети Никола ќе се служи света божествена литургија на Свети Јован Златоуст, повод празникот на светите браќа Кирил и Методи. Света литургија ќе се служи и во храмот Свети Климент Охридски во населбата Сењак, а денес се празнува пренесувањето на моштите на Свети Никола од Мир, Ликија, во Бари, Италија, или празник меѓу народот познат како Свети Никола Летен. Овој празник е посветен на Свети Никола и Чудотворец, архиепископ Мирликијски. Како архиепископ тој бил омилен меѓу народот, зашто секогаш им помагал на сиромашните. Во народното предание најмногу е запаметен како господар на водите, на морињата, а со тоа и заштитник на бродовите и на патниците што патувале со нив.